По пеачката Наташа Малинкова, гостинка во студиото на Репортер. Пред 18 години првпат се појави на музичката сцена со групата Багаж, носејќи го звукот на музиката од тоа време. Низ сите овие години успешно обстојува на македонската музичка сцена благодарение на новите песни со кои што го носи звукот на ова време. Ја поканивме да ни биде гостинка во студиото да разговараме за музиката и за приватниот живот. Наташа, здраво. Здраво. Ти благодарам што ја прифати поканата и што дојде во студиото. Ви благодарам многу, првпат сум овде кај вас. Ви прокоментирав дека е преубаво, многу топла атмосфера. Благодарам на комплиментите. Во самата најава споменав дека пред 18 години првпат се појави на музичката сцена со групата Багаж, и тоа во времето кога македонската музика го достигнуваше својот зенит. Тешко ли беше тогаш да се појави на музичката сцена и да се успее на музичката сцена, и кога ќе си направиш една ретроспектива, какво време беше тоа кога настапуваше со Багаж и ова сега? Искрено сметам дека во тоа време бевме многу малку на естрадата, меѓутоа беме оние одбрани и квалитетни кои што навистина со пеењето и со тоа што најдобро знаевме да го правиме, бевме популарни, да речеме. Имавме многу работа, имаше многу евенти и настани, имаше многу телевизија, имаше многу емисии каде што можевме да промовираме се што правиме, и многу лесно допиравме до публиката и до луѓето кои што нели ја следеа македонската музика, и дефинитивно беа почетоците, тоест годините кога почнуваше македонската музика малку повеќе да живнува и да се прават многу нови македонски песни. Јас многу се радувам што почнав да функционирам и работе во време кога на естрадата беа најактуелни Калиопи, кои што се уште се, меѓутоа тогаш беше престиж да настапувам на иста сцена со звезди како Калиопи, Каролина, Тоше, Маријан, Андријана Јанеска, Лидија Кочовска и така натаму. Значи цела таа една генерација на навистина врвни пејачи од кои што и многу учев искрено, меѓутоа имаше навистина многу голема дружба, имаше многу советувања, ние настапи по фестивали како Маквес, Скопски и така натаму беа преубави дружби исто така. Навистина се радувам, пак ќе кажам, што работев во тоа време, што почнав да работам. Знаете како викаат, нели, детето кога започнува на училиште од прво до четврто одделение, оние почетоци се најважни, за тоа се развие во ученик кој што после тоа ќе биде дисциплиниран, принципиелен и така натаму. И истото мислам дека се случува и со било која работа. Ако почетоците не се онака стабилни, цврсти како што треба, ако не бидете насочени од правите луѓе со правата музика, со правиот стил, после тоа можеби само ќе лутат. Пак ќе кажам, мислам дека започнав во едно убаво време кога тоа беше навистина стабилно. Ако правиме споредба со тоа што сега се случува, не дека е лошо, меѓутоа малку се измешани работите, стиловите, многу музики и стилови не се наметнати од надвор, кои што можеби не се соодветни за нашиот тип на поднебје, на карактер и така натаму. Еве ја пак ќе кажам, значи се трудиме да работиме музика, посебно јас, тоа што сега го работам е многу поразлично од тоа што го правев порано. Меѓутоа се со цел да донесеме некој нов призвук и се со цел да докажеме дека и македонскиот јазик може да се пее во модерни аранжмани или во аранжмани кои што сега се актуелни на светски рамки. Токму тоа сакав да те прашам, колку е тешко или лесно да се опстои на музичката сцена со оглед на тоа дека доаѓаат нови музички имиња. Некои се пократко трајни, некои, еве, и ти си една од нив, сметам што подолго успеваат да се задржат на македонската музичка сцена. Многу е тешко и бара многу работа, време, посвета, како и секоја една работа што ќе почнете да работите. Ако вистински ја сакате, морате да се носите со тоа и да ги пратите новите трендови, новото време. Јас мислам дека со мојот колега Столе, тоа е мојот автор кој што веќе многу години работам со него, од 2008 наваму, навистина е човек кој што ги прати трендовите и дефинитивно го вметнува тоа во новиот саунд што сега во последно време го практикуваме и го негуваме. Мора да има трансформации, како и на физички изглед, значи и на самите себе мора да работите и од таа страна, меѓутоа да работите и со нов саунд, со нови модерни текстови, модерни мелодии за да бидете актуелни со новото време. Велиш ми беше престиж на времето да пеам на истата сцена со Калиопи, со Тоше, со сите оние нели музички имиња кои што нешто значат на македонската музичка сцена. Колку денеска ти се предизвик фестивалите со оглед на тоа дека
слободно ќе си дам за право да кажам, настапуваат и музичари за кои што реално тој ми е првиот настап на музичката сцена. Па добро, некогаш и ние сме почнале од тој момент, значи аматери секогаш ќе има на фестивале, меѓутоа ако се навистина добри песни, многу често се докажало дека и млади аматери победиле на фестивали, значи тоа не е можеби мерило, меѓутоа ако се прави добра селекција на пред се добри вокали и добри песни, не е ни важно кој ги изведува искрено според мене. Јас се уште никогаш не сум кажала дека не ги сакам фестивалите, баш напротив, многу ги сакам, посебно во периодов кога се пееше и во живо, посебно оној дел кога пееме на матрици, тоа ми е идеална комбинација за фестивали. Не дека не е задоволство и престиж да се пее со оркестар во живо и така натаму, како што претходниве години го имавме искуството на Макфест и на Скопски. Како и да е, навистина сакам да потенцирам само дека најважно според мене е песната. Добар настап во живо, значи дефинитивно да се работи за пеач кој што пее. Иначе студиски знаеме дека многу студиски јасно пеачи, да, многу не пеачи се пеачи и така натаму, значи тоа све може да се нашминка, да се дотера. Значи како и да е во живо пеењето во живо е нешто незаменливо. Тука најмногу можете да се докажете и да допрете до публиката и да докажете што најдобро знаете да правите. Исто така ќе ги спомнам и настапите во живо. Јас непрестано работам веќе 20 години, од 97-8 на настапи, одлично, да. Така во живо и тоа ми е веќе еден вид работа која што си ја имам месец за месец и навистина сум многу среќна и горда што тоа се уште функционира. Може би имаме се уште некои проблеми и балансираме околу цените, меѓутоа како диктира пазарот, така се однесуваме и ние. Се надевам на подобри времиња, на подобра цена и така натаму, али не престанавме да работиме, се уште работиме. IQ ќе одат на Евровизија, конкурираше ли ти на... Не, за жал, многу се сконцентрировме, Столе работеше на две мои нови теми, од кои што едната е една поп R&B балада, која што треба да излезе до средината на март. За некои си недела дена, до 10 дена треба да го снимам видеото за неа. А после тоа, паралелно на таа балада, работеше и на уште една ултра модерна тема, која што навистина многу ја засакав и сакам да излезе баш како што треба, со многу добра промоција, со добро видео. Во потрага сме и да направиме дует за истата, има го трпи тоа, го носи во себе да направиме дует со некој мој колега, меѓутоа за тоа потоа ќе видиме како ќе се одвиваат работите. Значи немавме време, некако ептен се, тука се фокусиравме на тие две теми, го пропуштивме конкурсот, меѓутоа честитки за IQ за нашите колеги кои што верувам дека ќе направат добар настап, ќе има добар настап, ќе дадат максимум од себе, знам дека ќе дадат и дека ќе имаат успешен. Убаво е вака да се слушне поддршка јавно од колегите, особено кога е зошто да не, зошто да не, мислам, толку многу малку сме, извини што ќе те прекинам, толку многу малку сме на естрадава, зошто да не се поддржуваме, зошто да не соработуваме, зошто да не си го имаме она, знаете, нати го дај ми го. Мислам, ја навистина не патам од комплекси и немам проблем со тоа. Многу сакам да функционирам со моите колеги, многу сакам и да се дружаме скоро на неколку настапи, фестивали, така кои што настапивме, се дружевме преубаво. Мислам, нема поубаво од тоа. Некаде летото се појавија твоите хитови Хеј мама, кои што одлично го прифатија не само твоите обожаватели, него воопшто добро котираше песната на музичката сцена, потоа следеше Ново време. Со кого работиш на песните, го спремаш новиот албум, од каде инспирацијата, сосема нов звук, нов музички стил. Така, и па тоа е тоа. Повеќе да ни кажеш за тоа. Човекот веќе го спомнав кој што работи за мене, тоа е Столе Аврамов, мојот драг долгогодишен партнер, колега и на настапите во живо, а и човекот кој што ги прави сите тие теми што ги спомнавте. Значи од 2008 навака веќе имавме изработено еден албум, меѓутоа за жал од X причини и оправдани, неоправдани, не успеав да ги спакувам во еден албум, онака печатено издание. Се надевам дека ќе го спакуваме тоа, некогаш ќе си го имаме, ако ништо друго, за успомен за нашата соработка од тогаш. Меѓутоа, од периодов навака, последниве 2-3 години, работиме на тој модерен саунд. Од тука излегоа Само мој, Хеј мама, Ново време, сега работиме, како што спомнав, уште на двете нови теми.
Музиката, текстот, аранжманот, снимањето, продукцијата се негова заслуга. Нормално јас сум тука секогаш на второ уво кое што треба да кажам што ми се свиѓа, што не, а нормално со негова консултација ако е тоа во ред да се промени нешто. Работиме сега на новиот албум, сакаме да годинава ако стигнеме, пак ќе кажам ради тие финансиски причини кои што секогаш се искрено проблем, меѓутоа се трудиме што можеме најдобро да сработиме, дека годинава ќе го издадеме и новиот албум. Тој албум дефинитивно ќе биде се што беше ново од пред 2 години па навака. Кога не си на музичката сцена, која е Наташа Мелинкова приватно? Се останато. Така? Мама, домакинка, жена, која му помага на мојот сопруг и околу приватниот бизнис работата и сите оние споредни работи кои што мора да ги работи една жена. Имаш 2 ќерки. Така. Едната е веќе тинејџерка, слободно можам да кажам дека ти е другарка. Најверна другарка, да. Што велат твоите ќерки за твојата музичка кариера? Што велат кога ќе те сега веќе не и на телевизија, него на интернет кога ќе те видат? Искрено, она што го правам јас и можеби не е така својствено за нашево поднебје, како што ја така слушам коментари, меѓутоа навистина не ми значат толку многу тие лоши критики од типот да ме као се уште постоја табуа кај нас, дека си поразголена или дека си мајка на 2 ќерки па не смееш така, не смееш овака. Не, напротив, тоа што сум ја приватно, моите најдобро ме знаат и знаат дека го правам најдобро што можам. Значи јас сум одличен, се надевам, одличен родител на моите деца, сум малку и строга мајка. Ќерка ми големата Султана е 15 години веќе, таа од малечка ме прати, ме следи, знае точно за што станува збор сега и многу актуелна со низините другари, другарки по социјалните мрежи, значи ја што го објавувам јавно, може да го гледаат сите генерации. Јавно, потоа ние го објавуваме јавно. Ете, така и тоа се си е, си иде како што треба. Меѓутоа, детево мое е воспитано така како што, мислам, сметам јас дека треба да знае кариерата е една работа, семејството е секогаш приоритет и децата, и дека тоа што го прави мама е за сите слушатели, гледачи и дека тоа е дел од таа сцена и естрада, тој шоу бизнис, кој што можеби не треба да се даде преголем акцент на тоа, меѓутоа сепак пеењето, песните што ги правиме се приоритетот, меѓутоа мора да иде како споредна работа. Значи потполно ме разбира за тоа што многу го следи новото време, слуша многу модерна музика, точно знае што прават и Бјонсе, и Ријана, и Рита Ора и сите останати, така да јасно е дека тоа е дел од маркетингот и пак ќе кажам го правам со таква некоја мала скромна доза, барем јас така мислам, само колку да чепниме малку, па потоа, нели, како и да е, песните што ги правиме и музиката што ја работиме во студијето, тоа што ќе остане. Искрено. Да, токму сакав тоа да се задржам околу тие провокативни фотографии кои што и не се кој знае колку провокативни. Да не се вулгарни, да не претераме, да. Меѓутоа имаше една, можеби која што крена малку повеќе прашина, она додека беше ракометното првенство. Па одеше и некој наслов Наташа Малинкова му ги покажа градите на Столе Стоилов, навистина му ги покажа. Ако успеа да ме видам телевизор, да. Се шалам, каква беше реакцијата на твојот сопруг, на твоите блиски, па еве и на децата, да речем? Мојот сопруг беше и човекот кој што седеше со мене на тросот. Така, да, тоа беше мојот сопруг. Мислам дека не се гледаше лицето на... Не се гледаше, ама... Ниту твоето. Така, навивавме ние. Па најдив на коментарите ме ова е монтажа, не е она тоа, да видиме да се сврти од напред и така натаму, од тие коментари кои што чепкаат малку поише. Мојот сопруг, јас и мојот сопруг сме 16 веќе години заедно и во брак. И навистина точно знае за што станува збор, ми е дефинитивно десна рака и потполна поддршка во се што правам до сега, така да ако тоа е една од провокативните моменти што би рекле за некои претходни фотосесии каде што исто така се чепкаат такви моменти, ајде како да кажам, провоцираат или како и да е, тоа беше една интересна идеја која што ја добив јас заедно со него дома, ајде да навиваме, ќе навиваме, како ќе навиваме, ајде вака. И после тоа се деси една галама и гужва по социјалните мрежи, меѓутоа не знам, добро помина. Ама јас мислам дека добро помина. Ама искрено навистина навиваме ние. Мојот сопруг е бивши ракометар, меѓутоа заради некои повреди на коленото и на рамото не можеше да продолжи да игра, иначе имал голем потенцијал
потенцијал, пошто не се знаевме тогаш. Ракометар така да дома навистина страствено навиваме, посебно за ракометот. Се гледа дека страствено Ете навивате, така. добре, може би добар пример е тоа за... Овој пат да, се отворивме малку поише, се опуштивме и мислам дека покажавме едно друго Секој има светло. право нешто да си наоѓа задоволство. Сосема за крај ќе те прашам, покрај новиот албум кој што го спремаш во март, кои се твоите идни музички планови? Па, токму тоа, значи, работа и само работа. Многу музика, многу нови песни. Навистина имаме потенцијал, имаме многу песни кои што ни се готови во студио, меѓутоа треба да се работи на нив. Настапите во живо, оние сите приватни забави, ноќните свирки си навистина сакам да бидат стабилни и да си течат како што треба, нели? Викендите и се останато од понеделник до четврток работа во студио до Сабајле. Може би планираш некој дует со некој од нашите планирам, пејачи навистина. или некој од регионалните изведувачи? Контактите за регионалните изведувачи ни се за сега се уште работиме на тоа. Имаме идеи, имаме теми, меѓутоа се уште не сме стапиле во контакт затоа што сакаме правите луѓе да бидат луѓето со кои што ќе соработуваме. Искрено јас многу би сакал да соработувам со нашите македонски артисти и колеги. Имаме некои идеи, имаме веќе спремна тема која што треба да излезе мај-јуни. Таа е онаа ултрамодерна што ви ја кажувам тема, се вика Самурај. Навистина едва и чекам да ја направиме. Има спот за Самурај, Дефинитивно, да, дефинитивно. Сега во март да ја завршиме оваа новата балада и после тоа се пуштаме во поход за таа другата. Здравје до година, до крајот на годинава би требало да имаме едно такво спакувано, убаво, скоцкано издание. И јас се надевам дека навистина ќе биде така. Да, дај Боже. Зборуваш, ти благодарам што одвои време и што беше гостин во студиото на Репортер. И ви благодарам и вам на поканата.